Идеме. Загревање пред нас. Драгао. Драгао. Нешто лимон, вајн, стига. Да ми дори спирам, ей, ей, на кај фестира кога пирам. Ја знам ли горило? Еј, еј. Два, бона. Три, два, еден, стоп! Упријани ја мам, упријани ја мам. И мајка, и дърко, и до. Еј, еј, еј. Еми да си прехъпнеме малко. Айде. Ще се прехъпнеме ли? Танчи, брата. Ало, не знам зашо те сопреа, брат, кога... Како ја на антибиотици, они не знаат дека на антибиотици са. Како може да не знаат? Уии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 
да се гледаме. Беше в дискотека. Ей, слушай. Слушай се. Могу да ме повреде, али... Не могу да ме повреде. Ей, абе, документи... Морам да ви го снимам паркинг местото кое го имам у хотел. Ей, сите овдека. Сите се овдека изпопаркирани. Улица, и ево сме ние. Ајде, штрумфови, ево. Види, види, види. Добро утро, гутен морген. Снег е опет снежана. Камен. Камен, камен. Идеме пакирање и газ. Мислам, не вако, однако, да за скопи. Да. Ке се уклучиме од таму, од некој друго место, од кај шо ќе прихапнем или нешто. Ај, ке видиме. Чао. Пазете го ово. Шо? Шо? Еј, милосо. Да. Све ми јаде, бе, човеш. Вистинска сланина да јадеш. Не сме толку за зборување, но мора да ви кажам неколку работи. Убаво си поминавме вчера. Вие како поминавте? Јас си поминав убаво. Симски, кај си бе? Симски, ти ко за прв пат у Бугарска? Одлично. Одлично? Добро, браво. Служај се, вчера ми се дешала една работа што никад не ми си има десено со два бона на настап. Па и не знам каде, у Австралија сум бил на настап со два бона. Монски ми се нема десено. Ти си бил на Австралијане сум бил. Да. До тој степен. Да, да, да. Пази, јас си седам, они пеат, доаја една тетка, да не кажам баба да не ја навредам, тетка доаја. И вака менјушка ми вика, вика ми ја што е работа. Не го приметив тоа ши мисля. Менјушка, баба, и ми вика, многу се хубави, вика. Фала, а? Вика, многу хубаво пеат, вика. Фала, а? Вика, и пак уште нешто ми збореше, не се сеќавам све што ми збореше, ми вика, може ли да испеат една песна, вика? Ај, викам, што да испеат? Некоја балканска песна. Балканска? Каква, викам, балканска? Па нешто Тоше Проевски. Замисли. What the fuck? Замисли го, тонски пее, кунски пратечи тука или двајцата се менуваат? Дај нешто Тоше Проевски. Не, тоа ке све, ама... Балканска песна, Тоше Проевски. Не знам тоа. Не сте ви од Балкан. Антонио, дај да ги прочитаме само имињата што му се вакво на ова. Имаш интернет. Ау! Да прочитаме што предлози имиња сте дале за братот Симски. Ајде. Дајте нешто да чела прстот. Како ти е канал? А? Кога ќе тебе да те оставим изгледа?
Gledajte, daj jedno takvo da prvo. Postavljate ovo, brad. Tamo. DJ Ice. DJ Bush. Znači prvo je? DJ Ice. DJ Ice. Dobro, ja to ovo kažem. Da, ma dobro je to, a ne... Aha. Dobro. DJ Bušavko. Aj, Bušavko. Bušavko? Hvala, pite me oko. Ne, ovo je DJ Bušavko. Dobro. Naredno, ko je? Čas, ja sam cigaret. Ej, ovo je moje to, lele, kakva lotarija, žuto to mi se pogleda. Ne, žuto sile. Žuto to je velo vas ovo. Sivo je vrata. Sa dunja. A, da. Vika, Simac dračio. Zašto Simac ovo drugar nego je ti sto. Čekaj, prođi od koga? Tomu. Aj, ja mu je ubao, lelele. Au, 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 au. Čujka, Simac dračio, dobro? Sime srce ti skineš tamo ti. Sine srce diskine, to je dobar nickname. Da, DJ Flamer, zašto Flamer? I zamislili DJ Sime srce. DJ Sime srce, DJ Sime srce. DJ Nudli. DJ Nudli. Ko za Flam na Ice, brat, premijenu. Može, može Nudli da voli. DJ Nudli. Nudli. Zabe, ovo je novo. Ne, nema nikotin. Da, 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 nema nikotin. DJ Nudli. DJ Nudli, brat. DJ Silbo mu piše. Sime Trip, Sime Vibe, DJ Sime, Cvetko Skreć. Cvetko Skreć! Zvrlo! Ja mislim go imame pobednikot. I reme Cvetko Skreć, gotovo. Naredno? Dolgu se, Simi Flash. Simi Flash. Da. Ja mislim deka Cvetko Skreć ja je pobednik. Ja mislim Cvetko Skreć treba... Da. Da. Шруфови, тоа е тоа, ќе се упалиме кога ќе стигнеме таму негдека пред Ваква, дека да си слушаме музика малку, е се. Да, ќе се спиваме сите, реално сме истравматизирани. Да, да, да. Некој уште пие. Ова е глума исто ко у филмовите. Пробуваме да бидеме нормални кога глума. Ей, каде бе? Ей, брат, што ти е бе? Ова е за мочање, лут. Ајде, па кај има ни знак, има ни ништо. Не си много. Бот, изи. Да видиме дали колава иде на снег. За тоа било. Шруфови, застанавме да се одјавиме, така требало. Тоа е тоа. Ова не го јадеш бе? Не бе, на диета сум. Лайк, шер, сабскрајб. Драга. Земете го вие позади. На диета е Томче. Чекаме нека се одјави. Тоа е тоа, ќе се вклучиме да го гледате патот со снег дека поздрав, да. Люди. Не знам што да зборам, не можам. Поздрав луѓе. И поздрав муџи, овој не. Ајде џипери. Не. Како? Сербијан гејш. Трухови драгао, чао, лайк, шер, сабскрајб. Аби имаш нешто бело дивно ти номерли тако постави? Да, бе. Што имаш на тако? Еве, сеја, чекај. Мали, ту је твој дом, далеко су Истанбул и Белич. Кад човек воли жену, шаљемо искрен.